Вчера беше одржана завршната средба на првите студенти од Универзитетот Гоце Делчев што заминаа на првата Еразмус програма. Универзитетот Гоце Делчев и секторот за Еразмус програмата се задоволни од првата размена која активно ја завршија 24 студенти. Координаторот за Еразмус програмата Маријана Кротева истакна дека оваа Еразмус програма, колку што е значајна за студентите, уште повеќе е значајна за самиот универзитет, кој активно ја продолжува оваа Еразмус програма. На ниво на универзитет ние сме задоволни од реализацијата на Еразмус програмата, како што е прв пат на нашиот универзитет, меѓутоа и на сите други универзитети во Македонија. Испративме 24 студенти вкупно, 23 од прв циклус на студии, еден од трет циклус на студии. Испративме двајца вработени низ универзитети во Европа и сите се вратија со постигнувања од оваа Еразмус програма, значи слушале предмети, полагале и генерално сме задоволни. Покрај задоволството на универзитетот, оваа Еразмус програма е од големо значење за студентите кои истакнаа дека ова е од големо значење за нивното образование и со голем ентузијазам повторно би заминале на некој европски универзитет да го надополнат своето знаење и искуство. Го претставував универзитетот на Медицинскиот универзитет во Софија, каде престојував 5 месеци. Моето искуство е одлично, ислушав седум предмети, значи положив од тие седум пет, си поминав убаво. Разликата помеѓу нашиот и нивниот универзитет е голема, заради тоа што тие имаат различен начин на обавување на практичната настава, различен начин на предавање, различен начин на полагање на предметите, така да искуството беше различно и многу добро. Изјави Денис Алјуш, студент на Медицинскиот факултет при Универзитет Гоце Делчев. Исто така, студентите преку оваа Еразмус размена се соочиле со различен начин на студирање. Јас за време на мојата Еразмус размена бев во Литванија, 4,5 месечен престој на бизнис школата, на меѓународната бизнис школа, што се совпаѓаше со мојот смер бизнис логистика. И во врска со тоа можам да кажам дека многу е различен системот, образовниот систем таму. На многу поразличен начин ги извршуваат предавањата и оценувањата. Изјави Наташа Митевска, студент на Факултетот за бизнис логистика при Универзитет Гоце Делчев. А она што следува од Еразмус програмата е меѓународната Еразмус недела што ќе се случува 5 дена, поточно наредната седмица од 28 октомври до 1 ноември. Угода ќе го посетат претставници од универзитети од Европа и на студентите ќе им бидат претставени сите можности за студирање преку Еразмус програмата.